Иако работата ја завршуваат, судовите не секогаш ги решаваат споровите. Таков е случајот со штипјанецот Вангел Штериов, кој иако има судска пресуда, со која соседот кој при доградба му ги поткопал темелите и оштетил куќата, треба да му исплати оштета. Тој пари за санација сѐ уште не добил. Во пресудата стои дека во рок од 15 дена треба да или да плати, или да го созида зидот. А веќе помина скоро пола година, ништо. На страната на Штериов е и пресудата и инспекцијата, но крај на случајот сѐ уште нема. Сите велат дека сум во право, а делото никако не е извршено. Треба на извршител да отиде. Ми велат дека извршителот барал 40.000. Во меѓувреме Штериов, кој е стечаец, и тој и семејството живеат од работничката плата на сопругата, дополнително морал да инвестира во куќата за да ја сочува од паѓање. Дел од стубовите носечи на куќата јас го созидав, па тој се спротистави на тоа, вика: „Кој си ти да ова?“ Иначе, ако не го ставев столбот, куќата можеше да има голем проблем. Што сега е прашање, но ако итно не се реагира, Штериови на мирно седење можат да останат и без куќа.